Уписите во основните училишта на новите правоодделенци е во тек. Во Основното училиште Марина Попиванова, учебната 2022-2023 година ќе се запишат 87 ученика кои се родени 2016 година и оние кои се родени во јануари 2017 година. И како и секоја година, нели, претходно со претходните подготовки на ниво на општина меѓу директорите и педагозите, значи оваа година започна уписот на првачињата во нашето училиште. Значи започна уписот од 4-ти, поканите беа доставени уредно до сите наши обврзници и, значи, се распоредени во секој посебен термин и засега, значи, уписот се одвива најнормално. На нашиот список, значи списокот кој спаѓа во нашата реорганизација на нашето училиште, значи имаме 87 со, значи во таа бројка спаѓаат и децата кои се родени во јануари 2017. Инаку, редовно како редовни ученици се по број 82 и пет се, значи, родени во јануари почетокот, кои можат да бидат со согласно на родителите запишани во нашето училиште. Уписите ќе траат до крајот на овој месец, а родителите навремено ги добија поканите од училишните служби. Инаку во општина Кочани бројот на првачиња кои ќе се запишат во наредната учебна година не е променет, односно според списокот и оваа година се очекува да се запишат околу 350 правоодделенци во основните училишта во општината.